13 часот. Председателите на партиите на албанците еден по еден пристигнуваат на состанок. И денес немаше представник од движењето БЕСА. Председателот на ДУИ, Али Ахмети, со себе носи и документи кои што ги содржат предлозите од СДСМ. Точките се анализираат на заедничка маса повеќе од 2 часа, но се чини не ги исполнија очекувањата на албанските партии. Состанокот прв го напушти Ахмети, а сила го искажа ставот од името на сите партии. Тој беше категоричен. Закон за албанскиот јазик може да предложи само албанска партија. Лиѓет ќе кан бен ме шиптарт. Законите кои ги засегаат албанците ќе ги предложиме сами, ние како албански политички субјекти. Предлог законите од типот да смениме еден член со друг, вториот член да го префрлиме во 15-тиот, или пак 15-тиот на 20-тиот, не е решение за употреба на албанскиот јазик. Ние воопшто не сме заинтересирани да ја манипулираме јавноста и да се гордееме дека сме донеле закон и сме унапредиле употребата на албанскиот јазик. Според села, албанските парламентарни партии имаат подготвено закон и ниту еден друг предлог кој не е излегол од заедничкиот состанок не е прифатлив за Алијансата за албанците. Освен дебатата за употребата на албанскиот јазик, на средбата беше одлучено да се формира работно тело со двајца представници од секоја партија за да нема заблуди кој треба да го свика следниот состанок. За овие изјави не добивме коментар од СДСМ. Оттаму во моментот кога го испратија својот предлог до партиите од албанскиот блок, беа оптимисти дека нудат верзија која ќе овозможи да ги добијат пратеничките подписи за мандат за составување влада. Документот доставен до ДУИ по својата содржина е доволно добар за да ги обезбеди подписите за добивање на мандат за состав на владата. И Алијансата за албанците, и движењето БЕСА е подготвено да ги даде подписите кои ги бара Зоран Заев за да стане втор мандатар, но и двете партии велат дека тоа не значи отиќе гласаат и за владин кабинет.